И благодарам на сите за присуството. Најпрво да се заблагодарам за оваа донација од струмичко семејство за струмичката болница. Нешто што значи сериозно зајакнување на капацитетот на болницата во делот на транспортот на пациенти. Струмичката болница ја завршивме после повеќе од 30 години. Сега таа почна да се опремува, еве дел со донации. Ќе продолжиме и во следната година, кога ќе биде целосно опремена со кредитот од Светската банка, кој што, еве, долго време го чекавме, повеќе месеци. Можеше да биде и порано на располагање за граѓаните, за пациентите на нашата земја. За жал се соочивме со многу непринципиелна блокада од страна на опозицијата. Овој крак од Струмичката болница и сега во овој момент во еден дел е спремен да прими пациенти кои што се заболени со ковид. Знаете, овде е едно од најоптеретените подрачја од целата држава, преполно инфективно одделение и дел од интерното одделение во секојдневна координација со директорот на болницата. Тука во Струмица разговараме за транспорт, прием и препраќање на пациенти од една во друга болница. Навистина е ова еден период во кој што здравствениот систем е преоптеретен. Работиме во вонредни услови, целокупниот персонал е мобилизиран и спремен да помогне таму кај што најмногу треба, а тоа во овој момент се одделенијата кај што се лечат пациентите заболени од ковид. Благодарам.